Благодарам, претседателе. Колешке, точно е тоа дека членот 171 В е прекршен. Точно е тога дека овој член се однесува на комисиите на кои што ги спомнавте. Но претседателот на Комисијата за финансирање и буџет не се однесува така. Не крши деловник за работа, не крши Устав на Република Македонија. А претседателката на Комисијата за образование, наука и спорт вели дека пратениците кои се членови во Комисијата за образование не и биле погодени. А тие во финансирање и буџет биле погодени, затоа таму работата се одвивала многу добро. Без да и кажете на граѓаните, граѓаните многу добро знаат, гледат што се случува на оваа комисија. Не среќаваат и не прашуваат зошто е тоа така. Се чудат на односот на водењето, начинот на кој што ја води комисијата оваа претседател. Благодарам, благодарам, благодарам. Вие ако сакате да ја одбраните интерпелацијата, бранете ја со дискусии, а не со реплики. Благодарам, благодарам. Господин Димков Трајчо има